Ваша Екселенцио, госпоѓо Холштајн, амбасадор на Сојузна Република Германија, ценети колеги, присутни гости, ценети претставници на медиумите, ми претставува особено задоволство што со денешнава донација на возила и техничка опрема од Сојузното Министерство за внатрешни работи и татковина на Сојузна Република Германија, а во присуство на амбасадорката, нејзината екселенција Анке Холштајн, уште еднаш го потврдуваме партнерството и поддршката на владата на Сојузна Република Германија за Република Северна Македонија. Ова е од огромна важност за нас како Министерство за внатрешни работи, особено во зајакнувањето на техничките и материјалните капацитети на патот кон евроатлантските интеграции. Подадената рака изминативе децении во изградбата на стабилно, демократски втемелено и просперитетно општество го прави партнерството меѓу нашите две земји доверливо и кредибилно, како што воопшто и доликува на две исклучително пријателски земји. Уверен сум дека оваа донација во вредност од над 360.000 евра, што се состои од теренски и патнички возила, специјални комбиња и теренски четири цикли, обезбедена со поддршка од Канцеларијата за врски на Сојузна полиција при Германската амбасада во Скопје, за потребите на Одделот за гранични работи и миграции при Бирото за јавна безбедност на МВР, не само што ќе најде свое место во секојдневното оперативно функционирање на полициските организациони единици, туку ќе придонесе за уште поефикасно работење и повеќе успешни реализации на полицијата. Со ова дополнително ќе ги зајакнеме капацитетите при вршење на граничен надзор, транспорт и дистрибуција на техничка опрема и потрошни материјали до регионалните центри за гранични работи, како и до полициски станици за гранични проверки и граничен надзор и при вршење активности во насока на сузбивање на прекограничен криминал и криумчарење на мигранти. Во моментов во процес на реализација набавка во вредност од околу 115.000 евра на уште 23 термовизиски камери, а во текот на овој месец дополнително ќе се реализира и донацијата на околу 300 парчиња канцелариски мебел за потребите на Центарот за обука на Министерството за внатрешни работи во Идризово. Оттаму дозволете ми на крајот во свое лично име и во име на Министерството за внатрешни работи да упатам голема благодарност до германските колеги и германската влада, не само заради новата и вредна донација, туку и поради нивната искрена подготвеност за натамошна поддршка и помош, како во насока на продлабочување на билатералните односи, така и за квалитативното надградување на капацитетите на МВР на Република Северна Македонија. А воедно сакам да изразам благодарност за поддршката која што ја добивме и при неодамнешната посета на сојузниот претседател, господинот Штајнмајер, на Република Северна Македонија, по процесот на евроинтеграциите, поддршка за државата и поддршка за граѓаните. Ви благодарам.